Bashkërisht po dëshmojmë vetëm një gjë, se kemi vedijet ngritur studentore. Ne edhe sot ju apelojmë që të gjithë juve të vënd të kalojmë në mënyrë sa më të mirë këtu, që mos bijem prej e provokimeve ndryshme. Vjen es me dërzavata, mi es me dërzavata. Pozdrav kolegi! Od profesorski od plenum! Сите сме тука, сите сме со вас. Каде што ни е местото? Ви благодариме сите во името на професорскиот пленум што не се уплашивте, што се охрабривте, што излеговте, што не охрабривте и нас, што конечно видовме искра во вашите очи. Следново што ќе го прочитам е од Европскиот комесар за образование, култура, млади и спорт и генералниот директор за образование и култура на Европската Унија. И е наменето до нашиот премиер Никола Груевски, така да слушај! Гласи вака! Ние, долу подпишаните, професори и учени од сите страни на светот, пишуваме да ги изразиме нашите најдлабоки грижи во врска со последните акции на Министерството за образование и наука за измена и дополнување на Законот за високо образование.